со овие усогласености кои што ги постигнавме во првата половина на денот се гарантира еден успешен изборен процес кој е да се случи, дали тоа ќе видат на предвремени или на редовни парламентарни избори. Опозицијата ќе се чувствува комотна бидејќи ќе ги има истите услови кои што опозицијата тогаш за време на предвремените парламентарни избори во декември месец 2016-та ги имаше, односно концептот на техничка влада, односно влада која што ќе обезбеди сигурност и стабилност на одвивање на изборен процес. Нашите услови во делот на финансирање на политичките партии, во делот на формирањето на пржинскиот концепт на техничка влада и враќањето назад на процедурата за измени на изборниот законник, а во насока на носење на составот на Државната изборна комисија, се постигнати. Тоа значи дека ВМРО-ДПМНЕ ќе се согласи на формирање на Државната изборна комисија.